Учениците од Средното општинско училиште Љупчо Сантов освоија второ и трето место на државниот натпревар по македонски јазик и литература, кој изминатиот викенд се одржа во Скопје. Ученичките под менторство на професорите Митре и Александар Димитров освоија високи резултати и го претставија училиштето во најдобро светло. Јас сум Елена Мирова, ученичка во Средното општинско училиште Љупчо Сантов и го претставував училиштето на државниот натпревар по македонски јазик и литература, што се одржа во Скопје, во гимназијата Орце Николов, и бев под менторство на професорката Митра Јаковска. На мене ми беше навистина чест што имав шанса да го претставувам моето училиште и дадов сѐ од себе за да го освојам тоа трето место. Традиционалниот натпревар што се одржува секоја година за македонски јазик и литература, оваа година се одржа во Скопје во училиштето Орце Николов. Се натпреваруваа сите училишта на ниво на Република Македонија. Одделно беа натпреварите за трета година средно образование, одделно за втора година. Ние учествувавме со ученичката Елена Мирова, трета година, и според освоените поени го освоивме третото место. Јас сум Бојана Коцева и ја освоив втората награда на државниот натпревар по македонски јазик под менторство на мојот професор Александар Димитров и сум многу задоволна од постигнатиот успех. Во саботата на 19 мај се одржа државен натпревар по македонски јазик и литература, при што за средното образование беше овој традиционален јубилеен, 30-ти по ред, така што нашите ученици, Бојана Коцева од втора година го освои второто место, додека Елена го освои третото место исто од нашето училиште, и кај истите имавме толку особена чест што не го претстави училиштето и во секој случај дека ова е стимул плюс, затоа што при крајот на годината знаеме дека ние, нашите млади кадри, генерации засега имаат многу други способности, да, начини за кои може да го посветуваат своето слободно време, меѓутоа нашите претставници солидно се претставија и сега баш напротив го зголемија нивното познавање, знаење, сето она што го вреднуваа преку целата година, за да можат успешно да не претстават. И навистина ова е посебна чест за нашето училиште, како и за општината, бидејќи на средно на образование за државно ниво навистина е посебна гордост за ваквата награда. Инаку на овој државен натпревар учествуваа и ученици од основните училишта кои исто така постигнаа солидни резултати.